Она што е важно за овој јавен повик, кој што е, да кажеме, вон редовната програма за работа на фондот, затоа е предизвик, впрочем, е тоа што имаме три клучни, јас би кажал, поенти, односно пораки, односно како сакаме ние да ги комуницираме како хаштагови од денешниот настан, тоа се климатски промени, млади, регион. И она што е исклучително многу важно, тоа е хаштагот број 2, тоа е што е за прв пат пилотираме јавен повик, каде што очекуваме вклучување и на, не само што очекуваме, него и посебно будуваме вклучување на партнери од регионот. Зошто? Заради тоа што климатските промени се тема која што не е изолирана на Македонија, не е изолирана на регионот на Западен Балкан, меѓутоа сметаме дека е вистинско време да веќе зборуваме за еден предизвик, односно да зборуваме за едно барање на решение кое што ќе ги вклучи, односно ќе поттикне вклучување на сите луѓе, односно пред се сите млади луѓе од регионот на Западен Балкан. Третиот хаштаг кој што е важен е млади. Зашто велам млади? Заради тоа што една од клучните мисии на фондот е токму поттикнување на вклучувањето на младите во општествените процеси. И денеска сакам да упатам посебна покана, посебна порака, охрабрување до сите млади луѓе и во Северна Македонија, меѓутоа и во регионот, да се охрабрат, да размислат и да аплицираат со своите идеи на овој јавен повик. I would like to encourage everybody. If you have an idea, if you have a courage to implement, and, I mean, you want to be on the forefront of the addressing this really one of the greatest challenge of the modern time, please use this opportunity. Apply with your idea, because every idea really counts, and only with the contribution of the everybody who wanna change the world, to make your country is a better place for the next generation. This is the only way it will become a reality. Една од првите активности, мислам дека заедничка со фондот што имавме, беше токму О2 предизвикот, кој што оригинално е О2 припаѓа овде, да нема дилема, иако некој го злоупотреби, го превзеде, каде што резултатите не само што се видливи, туку се и евалуирани и вреднувани од многу меѓународни институции. Знаете дека учесници кои што добија средства од фондот за првиот повик, добија меѓународни признанија во Кореја, во меѓународните сајми за иновативност. Во една од најдобрите алатки во борба со справувањето со климатските промени и со аерозагадувањето е иновативноста, и тука покрај ентузијазмот, мислам дека главната улога треба да играат компаниите.